Благодарам, министерке. Меѓутоа, не сум задоволна од одговорот, бидејќи поинаков беше одговорот. Одговор, мислам, прашањето мое беше зошто не е поддржан Илинденскиот марш во годинашната програма на Министерството за култура. За тоа прашувам јас и затоа реков дека неколку години наназад не е поддржан. Вие сега ми кажавте дека сте потпишале соработка со градоначалникот на Крушево. Меѓутоа, во програмата годишна на Министерството за култура за 2023 година, како проект, Илинденскиот марш не е поддржан. И тука не се поддржани многу манифестации, министерке. Вие сега можете да ми кажете дека и Вевчанскиот карнавал е поддржан, ама не беше поддржан. И можете да ми кажете дека еден куп други национални проекти од највисок национален интерес се поддржани, можеби во некои меморандуми, можеби во лични, не знам, разговори, можеби меѓуинституционално, но како годишна програма, како државна годишна програма на Министерството за култура, ние не видовме Илинденски марш како проект, како манифестација, која што ја имало во изминатите години. Не зборувам како поддршка од општината, секако дека општина Крушево ќе го поддржи маршот, таму пристигаат, нормално е тоа, и во изминатите години општина Крушево го поддржувала. Меѓутоа, како проект во национална годишна програма, односно во годишна програма од национален интерес, не сте го поддржали, тоа е факт. Не сум задоволна од одговорот и немам дополнително прашање. Ви благодарам.